Dar trei la Ceaslav Ciolă în citesc au putea să ne amă ghita tri. Aci, да продължим с нашата мисия. Продължим тук ще се останахме. Самата мисия. Сега не знам, паметна само, що бехме там горе ке сградата. Ке на сграда бехме горе. И убиваме луѓе со снайпер. Мислам имаше и тост, имаше и други луѓе ще убивахме. Али, таква беше мисията. Идем сега Пей, Андрей. Трябва да стигнем Антека, не знам защо. Ай, не ме ви опрашвам. Само я ти имам там, къде ще трябва. Да, сакам да реша мисии, защото ще сакам игра да завършам по-бързо. Защото ще малце мисии има искани, но и зато сакам по-бързо да завършам. И зато. Вот да ти се. А, мамбе. Що е за порето? Возен да му са ми... Не. Ай се трябва така да сборим. Не е некоя призакова. Ева. Давай ти пукне, брат, ти ще ходи. Така да идеме с ова. Ай, ова е бърза. Liberty Campus. Айде там, не знам кака е това, да идеме там. Не, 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 не. Си справим. Кога ме помнах най-бързата кола до сега. Една минута има, не знам дали тя реши ми мисията. А ова и да не знам. А не, а мислим дека не знам. Onaka dovoljno neka zraza koja očitava druga sam. Lijeva. Čekaj, mislim kao ova posljednja taka? Ili ne? Ne, znači to, to. Posljednja, to je dobro, dobro, dobro. Posljednja ti je i ja. Lijeva. Pito. Iskaši v kolata. Lop. Ой, живу в ВЦ, давай. Это так и завершена миссия. Эй, я говорю. Что вы сайте? И дают мне динай сидеть. Фау. Какая именно кола-то? А, нет. Да фиг взял. Можете послушать. За... На бурзинка, ты нам взял хапер. Сега не знам на тази страна беше. Не, на ластрика беше. Ага, беше. За хапе да взем, защото вие 37, не? Зато да взем хапе. Така да, да. Взем хапе, защото ти натеснявам хапе. Не знам, живот. Не знам, кой има 100 животи. Когато човекът има само 1 живот.
Ali dobro, to je Rockstar, tako je GTA. Tako hape. Razum se kaj ide mi on mnogo mislije. Jedina pak ja, hajde jedina pak ja. Dobro, ja ću me pukati više. Da je res za marat. Jup. Ne, da, nas. Pa pristupi. Dobro. Ti crknem. Idemo sada, idemo sada na sljednu misiju. So 100 health. Ajde. Što je ovo? Ajde. Two-faced Tainer. Ne znam što treba. Treba znači tamo gdje nam je dobro. Uzemo Nikola i idemo tamo gdje što treba. Yakuza Stinger. Če je ovo? Teka. A ne, to je daleko. I to mnogo daleko. Dobro, aj se kačem. Mislim, dobro, nema timer, hvala Bogu. Tako da možemo pa sakne na dojeno. Pazi. Opa, tu ga smo. To što varamo od deka. Lođe treba upukamo. Da. Ajde. Ja sam spremljen tu upuk s košnji. Varam malo s tom potrošan hap. Ale mi je nema kola tamo. Sramota, daj vamo. Neko mi je zemao kola, to sram da moj. Regira tam daj mi kola, neko je tako brka moj. Čekaj, sad ključiti se. Ojja, odmah počnemo brka na policiju. Vidi. Oj. Crkaj. To. Ove, bega. A mam bebe, dobro. Mi spero vrtevte. Sada ostajte me na mire da se povinam. Hvala. Oj, bega me. Fati go. Bum. A, tako. To je to. Rešena misija. Ne me prekad više od policije. Hvala Bogu. Vidi kako pari, ve, daj mi imamo pari te ti. Bebe. Jemu što ja? Uvijek da imam, ali... Idem je sekira. Da, idem je sekira. Ne, više nema. Ne grešit me site, ama grešit me povedit. Tako da. Idem je sekira. Oj, ne. Tako. Znam, pak sam malce tivog. Amo šo da pravim koga... Pak malce grlo to me boli, tako da ne se diram mnogo. Ne da ne se diram, tako da ne zboram toliko glasom, da ne me boli. Tako da... Posledno video, valjda ću vidjeti toga. Silence the Snake. Ja se izvinom, ali što da pravim koja mi je tako. Koja mi je tako. Grlot. Neće da pristane da me boli. Ajde vraćom u koči ovaka blata gleda. Ajde u koči. Ajde. Ajde vam sad ne u koči. Ej, lele, ovo li ga? Zdaj leva kuća razvan. Treba motor bomba spali. Ej, čekaj se, daj da ne pogodim na kola, zato što kola je mnogo brzo. Ovako, ne mogu dobro. I sada daj, op.
stoka nekako. Žink. Poli. Ej, joj. Neće pravi. Žink. Žink. Ne trebamo sad to napred. Ali kako ne lezo natre? Ne, ova ne vlame natre. E, čekaj, monca, da mi oti mene kolova. Качи се, брат, качи се. То, блядь, ти... Ай, фава. Ай, сега тук. Жим. Ей. Не, вообще. Ама как ви не можем да ги погледам овие? Чекай, дай да паркирам на ние кола от дека. Съвсем има един трик. Ще откаража да ти зазад нека вие. Ще трябва да ги бъркам. Ама ти рамжа ти зазад, зато што ќе има тука барикада. Не, иди да ги. Абе брат, ма ще нещо да влезеш натре. Буквално внатре погоди. Ете, фала богу. Не се да влеземе со калашников. Тата. Ааа, ќе цркнам. Добре. Кај ли? Кај ли? Тоето. И не ми беше полиция. Имаме тука много калаши. Калаш, така да ќе го взееме. Ой, шо е? Влива в гаража. Че имаме тук? Добре, искам интересна мисия. Не ни послужи барикадата, али ако за всеки случай не избегаше, си го фатахме. Ама не избега. Беше пуштен човек и се предаде. Пет бомби не остана. Я просто травня на килой. Знам, что им съела. Сами так. Трябва да има кеден човек, што го има и в Vice City, в Vice City Stories. Той работи в армия. И сега тук в GTA 3 няма рака. Така да се кидаме ке него да го помогнеме, да го помогнеме, затоа што некои мафијаши го нападнале. И сега... Сега некои мафијаши ќе го нападнат него и ние ќе трябва некој да го браниме, затоа што буквално он без една рака не може ништо. Така да ќе трябва да го помогнеме. Чеки, това да ќе направим. Е, што да го вземе от Тинко или закупчено? Че не може? Ей, стинка. Ali onda bude dobro. Dobro ga, dobro, ajde, nije mi interesira, ajde, samo daj mi misiju. Čekaj, možem tenko da vozim? Ej, sad ću. Pa gori ima bazooka, brate. Pa daj mi je bazooka, to već mi treba bazooka. Jek be, više ima ovdje kao bazooka imala. Sve kao se kačem. Jer ih dojat. Та-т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 а
Direkt vurdu. Ne? Bak buna. Hey, bir de diyor tam bu yüzden tosu sekte kaldı. Hey, ne? Sonra bomba. Sonra bra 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 bra. Oğlum bir bomba gibi. Ne? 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 Aa ya brad ya sen skoro mrtav je brad. Kaj ovo? Ne, ne! Ne be brad, ne! Pa ne je ov hape. Lale be.
А срамота вака да губи ме, брат, хапе, види што е ова се. Дай бе ти мали се више, бега бе ти, ајде више. Леле, брат. Како е вака изгубив ме хапе, брат. Ово су, сока су, шали да ме знаеш, ти ми ќе ми напи, на утре. Мора да взема оружие, не може ме бака. Мислам дека таму имаш оружие. Де е ти мани се виш? Леле, како си го трошам времето. Како си го трошам времето. Значи, не знам како можев така да изгубам хапе. Али дай ми ова. Ајде и бомби земи, ајде, ти бомби ќе требава. Значи не да купуваш бомби, само овие работите. Ефа. Онда ја сад натре и уште една мисија да решим и тоа е тоа. Знам дека... Не, доволно е времето. Те решим уште една мисија и... Уште ова мисија да решим, е. И толку ќе видат видео. Ако треба, ако сакате, пак ќе направиме што едно. Не секи реке. Секој ден по едно видео. Е, сега ми ќе бидеме попрепазливи и ќе пазиме да ме не убират. Значи, буквално не ни сконтам дека колата гореше од кога излезо дрва до тоа сконтам. Брат, зашто? Буквално може да цакнем, не знам, може да изгубам повеќе хапе, ама. Чеки, има ли да тука оружие? Не. Е, да и... Ако ќе влеземе в мисија, ќе може. Ох, ох, ох. Да ми се спија. Опа, па има да тука, брат. Па дай земи све, майко моја, види. Види, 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 колко могу тука пушки. Ако нека си има, 25, пуши. Побија покона, ќе ми ја погледни, брат. Ја се дадем да ти лува, за да можем да го паркирам от тека, за да може да не дадя толкова бърго, и за да може маца да ги задържи, и се даде да вземе шоткана. Пуф! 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 Борз, борз! Ама брат, ова не пука. Значи, фърли бомба. Не! Ама што ти рам? А, добро е. Лекто ти рела таму кажа сакат. А, бе, брат, тош ли овие, бе? Не. А. Бе, цркни, бе, брат. А, так. Што? Толку? Си тук му, бе? Добре. Добро, а да вземе сега вие се муницијава и дима да зачуваме. Буквално сите изгора да не знам како. Искрено добро ще изгора, ле брат, иди и тука. Ако ми фърля оружие, брат, и си също ми фърля. Кога да защо така? Стои, стои. Ехе, аз бъдам да... Ти ме...
Он говорит, а можем платим оружие, брат. Вот взем все на ямкичка, брат, и мором на заменинка. Поздрав, приятели. Али, брат, все дефинитивно взем на ямка, брат, и види. А, у, брат, 300 меци. Айде, не сега да се имаме. Брат, ова буквално ништо не може. А нормално армиско, како може да не може ништо. Може сега идеме да зачуваме. И тоа е тоа да видео. Али ако сакате уште. Не ли ако сакате уште, знаете што треба. Лайк, субскрайби и коментари да пишете. Сакаме уште. И ја ќе речем добро, ќе направам уште. Ако вие тоа сакате, ја ќе направам. Значи, денеска решиме туста мисија. И да не видите предолго видео, ето. Оваа мисија ја решиме. И мислам дека уште 2-3 мисији, за мене уште 2-3 мисији, имам уште достали. Имам уште малце и ќе идеме у третиот град. Али ќе ни треба малце време да завршим играва. Така да... Нема да биде толку брза играва. Ќе завршим малце повише, така да... Тоа е тоа, сега... Сега не знам. Значи толку од ова видео, ако сакате поише и ако сакате пак да играме, значи лайкензи, субскрайб и некој коментар и тоа се гледам во следно видео. Поздрав, чао. Убава вечер.